Дури 50 проценти од општините во регионот тендерите ги кријат од јавноста. Зона на која ги трошат народните пари, информации дури и на нивните официјални општински страници не можат да се најдат. Ова е констатација која произлегува од деталната анализа за јавните набавки реализирани во текот на минатата година, а која ја направила невладината ИНИ. Она што загрижува е што сепак одредени општини сѐ уште практикуваат да не ги објавуваат своите планови за јавни набавки на веб страните. Токму заради тоа инсистираме да имаме поголема транспарентност, сѐ со цел економските оператори навремено да можат да планираат, да се пријават и условите да бидат транспарентни и еднакви за сите. Најлошо планирање во јавните набавки има убедливо во општина Пехчево, каде промени се правеле по два пати месечно. Имаме од една страна пак, како што е општина Пехчево, огромен број на промени во делот на планот на јавните набавки, така што некогаш тие се движат и повеќе од 30 промени во текот на целата година. Тоа пак од друга страна создава предизвици да немаме ефикасна реализација на планот на јавни набавки. Навиките во однос на претходните години на подобро драстично ги смениле Штип, Македонска Каменица и Зрновци. Во моментов Каменица е лидер во регионот кога е во прашање транспарентноста. Резултатите од анализите денес јавно беа презентирани во Штип. Проектот се работеше 14 месеци, во кој што ги следевме јавните набавки за 2017 и 2018 година. Со ова обраќање сакаме да кажеме и да направиме една споредба кај се општините во Источен планински регион во однос на 2017 година. Вкупно за една година, 11 општини од регионот потрошиле 6,1 милион евра, за кое е распишан тендер. Од нив најмногу пари, 1,3 милиони евра, потрошил Штип. Следуваат Кочани со 1,2 милиони, Македонска Каменица со 820 илјади евра, Делчево со 536 илјади, Виница 510 илјади, Карбинци 509 илјади и Пробиштип со 402 илјади евра.